Рома по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, и се доделува на Сузана Спиркоска, одделенски наставник, за особен придонес во реализацијата на образовниот процес. Ученици, продолжуваме со обработка на лектирата „Алиса во земјата на чудата“. Денес, значи, е втор час, ќе имаме малце поинаква обработка на лектирата, подинамична, позабавна и вашите задачи што ги имавте за домашна, денес ќе ги реализираме на овој час. Да се биде наставник, значи модел со кој учениците се идентификуваат. А одделенскиот наставник пак е основа во воспитно-образовниот процес за секој ученик. Учениците на најлесен начин ги пренесува од светот на кога се неписмени во светот на писмените луѓе. И тој процес голема улога игра одделенскиот наставник, да го изведе на најлесен можен начин и со голема љубов учениците да го прифатат. Јас, како долгогодишен наставник во одделенска настава, сметам дека ако наставникот ја работи работата со љубов, нема тешки и лесни генерации. Значи, со децата е задоволство да се работи, секогаш. За одделенскиот наставник најважно што јас сметам дека е, дека умее да сака и да биде сакан. Оваа награда за мене представува големо признание, кое сакам да го споделам со сите мои ученици од сите генерации што досега сум ги изучила и нивните родители, бидејќи успехот ни е заеднички. Добро вечер на сите присутни во салата. Чест ми е што ова признание го добивам од личност како градоначалникот доктор Борче Јовчевски. Друго што сакам да кажам, дека оваа награда за мене е големо признание, како што претходно кажав, и ја споделувам со сите мои ученици од сите мои генерации и нивните родители, бидејќи успехот за ова признание ни е заеднички. Ви благодарам.